Сафет Сулејман од Шутео Ризари е татко на 8 деца, но според државата тој има само 5. 3 од нив немаат никакви лични документи, односно тие се фантоми, лица без идентитет, без доказ дека се родени и живеат во Македонија. Значи, децата ми учат у школа како се родени децата, значи ги имам документација од вакцината, значи тие се родени домашни услови, може да гледате од вакцините како се родени на трите деца. Имам значи документи од свидетелство школа што му учили децата. Значи документи такви имаат, меѓутоа немаат извод. Да, значи немаат извод дечината. Овој проблем на семејството Сулејман има подолга историја. Неговата сопруга е родена во 1975 година во Кавадарци, но нејзините родители ја запишале во книгата на родени дури 10 години подоцна, во 1985 година. Кога го родила првиот син во домашни услови, никако не можела да докаже дека е негова мајка, затоа што според податоците кои се запишани во незината лична карта, тие се разлика само 9 години. И така дошло и второто па третото дете, и ниту едно од нив од раѓање нема никаков личен документ. Следните 5 деца се родени во болница и тие веднаш се впишани во матичната книга на родени. Семејството Сулејман е едно од многуте кои дома чуваат фантоми. Според пресметките на институциите, бројката на овие луѓе не е поголема од 300, но според невладините организации, кои секојдневно се меѓу нив, е дека нивниот број е поголем за 10, па дури и 20 пати. Според невладините организации од 3 до 5.000, а според тврдењето на Народниот правобранител, на омбудсманот, на една од собраниските комисии, беше дека таа бројка од 5.000 е уште поголема. Тврдењето на државните институции, поточно на Министерството за внатрешни работи во 2000, ако не се лажам, 12 година, беше дека бројката е околу 300 и не е повеќе од 300. Овој проблем датира од независноста на Македонија, кога државата одреди временска рамка од 1 година, за да можат сите нејзини жители да аплицираат за македонско државјанство. Со ова на лицата без државјанство, кои што подолг период живеат во Македонија, им се даде можност да се стекнат со македонско државјанство. Меѓутоа, ниту една од овие правни мерки во целост не го реши статусот на така наречената затекната група граѓани. Како резултат на овој нерегулиран статус, започнувајќи од 2005 година па наваму, се појави феноменот на така наречените правно невидливи лица, што денес резултира со 3 генерацијски проблем. Овие лица се наследство од претходниот систем, заради нивната неукост или заради различни околности, не се пријавиле дека воопшто се родени. А ако мајката нема лична документација заради X причини, една од тие причини е заради тоа што е родена дома, па родителите не го пријавиле, без разлика што нејзините деца се раѓаат во здравствена институција и полесен начинот на нивно пријавување, меѓутоа повторно мора да се реши прво проблемот на таа мајка, за да го реши проблемот на нејзините деца, па и на нејзините внуци. И тоа така ви останува генерацијски. Проблемот почна институционално да се третира пред 10 години на иницијатива на невладините организации. Тие алармираат дека официјалните бројки на институциите не се точни, туку дека низ Македонија има многу фантоми. Амбрела е само една од граѓанските организации која досега со нејзина помош успела да обезбеди доказ за раѓање и потекло и да им извади документи на околу 3000 лица. Ако ние направиме една кампања, истражување на ниво на цела Македонија, секако дека таа бројка ќе биде многу поголема отколку што сега незванично ние велиме дека е званична. За жал, ние се уште немаме званична статистика која ќе каже точно колку имаме лица без лична документација или така наречени фантоми кои не се видливи за систем. Во случај ако докажувањето на идентитетот на лицето не е можно ни со сведоци, последен начин е преку ДНК тест, кој е најскап доказ во постапката за докажување на биолошката поврзаност помеѓу мајката и детето. Министерството за труд и социјала од својот буџет досега има издвоено 20.000 евра за ДНК анализи за период од 3 години за 92 лица, но тоа не е доволно. Значи една ДНК за татко, мајка и едно дете кошта 300 евра.
За секое наредно дете кошта плюс 100 евра. Значи тие семејства, бидејќи не се видливи во системот, немаат никакви бенефици, немаат пари да ја платат таа ДНК анализа. Но постапката на докажување на потеклото на семејните врски и местото и датумот на раѓање оди бавно. Процедурата, објаснува Шиковска, понекогаш трае и по 5 години. Сметам дека при поднесувањето на предметот, матичарот треба точно да каже кои се документи се потребни. А вака секој нареден пат, ајде треба ДНК, ајде треба потврда, ајде треба од вакцини и сето тоа трае. На листа на чекање веќе 2 години се и Ферди Бислими и неговите 2 сестри. Ферди има 22 години и тој е дух во институциите. Без немам никаков документ како да не постам ова. Како да ви кажам. Ако ич без документи. Како да не постоиш? Да. Дали си писмен, дали си учил во училиште? Зошто? Па заради овие документи. Дали имаш здравствено осигурување? Ништо нема. Не работиш? Кога има работа, работам, кога нема. Ама не си пријавен на црно. Да. До сега не си гласал, немаш право на глас. Немам заради овие документи што немам. Пасош, не си излегол од државата. Не, ништо ич, нигде. Добро утро, ако сакаш да се ожениш? Да. Што ќе правиш? Па како без документ нема ништо. Еве сестра ти се омажи, како? Она се омажила, ама нема сега ова документи и она како мене никако. Деца има? Има 2. И тие треба да се запишат во не, да се венчат, да се прат, ама ништо ише. Денеска Во утре. Во Да, брачен? да. Денеска утре. 2 години. Уште го нема нигде. Значи како викат, обечување, а лудо радување. Има повеќе причини поради кои има лица без идентитет, а кога нема да се почне од почеток, односно детето нема да биде заведено во системот, тогаш се е потешко. Со сигурност можам да кажам дека една од најголемите дискриминации кои може да му се случи на едно дете е да биде фантом, невидливо за државата, затоа што со него може да се тргува, да исчезне, да се проституира, да му се земат органи и едноставно не може да оствари ниту едно елементарно право, ниту право на заштита, на образование, здрав и сигурен, безбеден живот и правилен раст и развој на детето. Поразително е за државата, за општеството, за секој граѓанин фактот што има случаи кога едно дете се родило и починало, а како никогаш да не постоело. 5-годишно девојче се роди без идентитет и почина без идентитет. И едно 14-годишно момче, ова момче од Тетово фактички почина од карцином и од ненавремен третман затоа што детето немаше здравствено осигурување, а требаше да се лекува. А девојчето беше како несреќен случај и така. А кој одговара? Кој одговара? Кој да одговара? Кого да превземеме на одговорност? Но има и случаи во кои невидливите вршат кривични дела. Документ за идентификација е првото нешто што се бара доколку некој падне во рацете на полицијата. Кога ќе те фаќа некоја алфа полиција без разлика, што ти барат црна на бело. Немаш, за џабе ќе ме преведат тука у станица, ќе си јадам чуток за без вези. И ти им викаш јас немам документ. Немам. И тие што ти викаат? Ништо, се уште што чекаш да правиш. Во такви случаи без лични документи и покрај тоа што не се во системот и не може да се идентификуваат, судовите експресно реагираат. Таков е случајот со најстариот син на Сафет Сулејман, 22 годишниот судахан, кој во 2013 година е осуден на казна затвор од 10 години за криумчарење на мигранти. Јас се чудам како може да го преведат, да го затворат детено, кога нема никакво документ, значи нема идентитет и извод, документ сакам да кажам. Бидејќи немаат доказ дека судахан е нивни син, родителите немаат ни дозвола да го посетат во затворот. Не го виделе веќе 2 години. Значи бев и неколку пати, значи ми вратиле. А зошто не ви дозволуваат да кога е веќе осуден внатре, зошто вас вие имате документи, така? Имаме пребидејќи ме барат извод од таму од детено. Вика мора да носиш извод. И ја му кажам таму во капијата, викам како може да го затворите кога нема документи детено.
Тоа е вик. Невладините апелираат државата да го реши овој проблем што побрзо. Оти во Македонија не само што не се намалува нивниот број, напротив, тој секоја година е се поголем. Овој проблем неколку години наназад се провлекува низ извештаите за напредокот на Република Македонија во евроинтеграциите. Неколку години сме ние критикувани дека овој проблем државата не го решава. Според Змијанац одмеѓаши, доколку државата има желба да го реши овој проблем, потребно е нивно системско вклучување преку ДНК анализа и евидентирање на сите деца од страна на центрите за социјална работа и локалната самоуправа. Нашиот предлог е државата да го отвори буџетот и кесето, да ги вклучи овие деца во градинка уште од рани години, затоа што едно дете вклучено на време во предучилишно образование, значи едно дете помалку чиј труд ќе биде злоупотребен и ќе биде на улица. Во 2014 година во Министерството за социјала е формирано координативно тело за решавање на статусот на лицата без документи, но според невладините организации ефектите се незадоволителни. Македонија со координативни тела и со стратегија е преполна. Меѓутоа, што аер народски кажано, што фајде од тоа, точно и сега ако некого прашате од тоа координативно тело, да, точно е дека се решени, не знам, 10, 20, 30 или 50 случаеви на лица без лична документација. Меѓутоа, што е со останатите 2950, ако ја земеме бројката од 3000. Еден од предлозите е според примерот од други земји, да се направи посебна матична книга за овие лица, за да се знае кои се и колку се, што е подобро, отколку да бидат надвор од системот, а потоа, како што еден по еден ќе се решаваат случаите, да се префрлаат во редовните матични книги. Само треба добра волја од страна на владата преку одлука да се реагира, да се превземат некои поефикасни мерки и секако управата за водење на матични книги на родени побрзо да ги разгледува предметите, побрзо да постапува и побрзо да издава решение или уверение за упис во матична книга на родени. Додека изработувавме оваа сторија, податоци добивме од МВР, Народниот правобранител, многу невладини организации, но не успеавме да добиеме никаков одговор од Министерството за труд и социјала. Иако ова министерство е надлежно и е главна алка во бирократскиот синџир на институции, која треба да биде иницијатор и носител во решавање на проблемот со лицата фантоми. Македонија има план и стратегија, има и координативно тело и акцијски план, но досега во решавање на овој проблем има само срамежливи резултати.